Почитувани дами и господа, другари и другарки, драги колеги и пријатели, од денес, за прв пат во историјата на Македонија, имаме нов политички субјект, Коалицијата за позитивна Македонија, кој ги обединува кој ги обединува младоста и мудроста, знаењето и искуството и ја отсликува мултиетничката состојба во Република Македонија. Ние, од Партијата на обединените пензионери и граѓани на Македонија, знаеме, но дали граѓаните на Република Македонија знаат дека досега ни една политичка партија не кандидирала пензионер на пратеничка листа? Затоа од денес имаме шанса да го зајакнеме заедништвото и солидарноста меѓу пензионерите и да го искажеме нашиот активизам и подготвеност заедно со помладите да ја менуваме сегашната состојба и да ја креираме нашата иднина. Во услови кога огромен дел од граѓаните на нашата земја се борат за основна егзистенција, ќе го дигнеме нашиот глас и ќе ја искажеме нашата поддршка во споделувањето со судбината со сите оние кои, за жал, и после заминувањето во пензија, не се во можност да живеат достоен човечки живот. Со заминувањето во пензија, состојбата особено им се влошува на оние семејства кои од своите приходи, а за жал сѐ повеќе од единствената и најмала пензија во регионот, продолжуваат да ги издржуваат и своите деца и своите внуци, најчесто млади, високообразовани, а невработени, кои подолг период се без никакви примања, без шанса да најдат работа овде, а сѐ уште одолеваат на предизвикот и притисокот да ја напушат својата татковина еднаш засекогаш. Затоа, почитувани пензионери и граѓани на Македонија, јас како носител на листата број 3 на Коалицијата за позитивна Македонија ве повикувам вашиот глас да го дадете и позитивно да одлучите за просечната пензија да изнесува 70% во однос на просечно исплатената плата. За усогласување на пензиите според најповолните законски решенија за секоја професија. За обединување и израмнување на правата на инвалидските и семејните пензионери со Сојузот на пензионерите на Македонија. За еднаквост на условите за остварување на правото на пензија на сите граѓани на Република Македонија. Да се врати правото со солидарниот фонд да управуваат пензионерите, а државните органи тоа да го контролираат. За враќање на недвижниот имот кој им е одземен на пензионерите, а сега се тужат со пион. За разбивање на ново создадените предрасуди и сфаќања дека пензионерите и луѓето од третата животна доба го кажале своето и нема што веќе да прават. Да бидеме фактор на помирување и релаксирање на односите во општеството, на внесување на нова енергија и разбивање на генерацискиот јаз кој е створен благодарение на популизмот кој се води во Република Македонија. За да ги оствариме овие наши цели и задачи, секако дека очекуваме поддршка и од Сојузот на пензионерите на Република Македонија. Затоа, почитувани граѓани, при гласањето, заокружете го бројот 9. Да живее Република Македонија! Да живее Коалицијата за позитивна Македонија!